Втората грчка блокада на европската перспектива не донесе разочараност во Македонија. Власта вчерашните заклучоци на Унијата во кои ја нема Македонија не ги гледа како изненадување. Вицепремиерот Васко Наумовски вели дека за Македонија успех е секој успешно завршен реформски процес. Прашањето за името не влегува во делот на реформите. Ние ќе продолжиме со реформските процеси. Ние претходно најавувавме дека нема да не изненади доколку Република Грција уште еднаш го блокира почетокот на преговорите, но уверени сме дека државите членки на Европската Унија и самите институции на Европската Унија и во иднина ќе продолжат да го вреднуваат напредокот на Република Македонија засновано на реформите што се спроведуваат, односно засновано на критериумите за членство. Унијата во Брисел вчера одобри Исланд да ги почне пристапните преговори. Дипломатски извори велат дека тоа ќе се случи во октомври. Токму тука истите извори го темелат оптимизмот што владеел во Брисел дека во тој период може да се затвори прашањето за името и Македонија и Исланд во пакет да ги почнат преговорите. Наумовски вели дека владата ги разгледува сите варијанти.